Значи, целиот текст и целата конотација и целиот контекст во кој што сум ја ставена во така наречениот текст на дневник е дека Мери Јордановска е налик на Ивона, а незината мајка е налик на Лимба Талевска, бидејќи незината мајка поседува стоматолошка ординација. Меѓутоа, тука загрижувачки се два елементи, односно отворени се две прашања, бидејќи јас не фигурирам никаде во фирмата на мајка ми, јас искрено не знам ни точно како е називот на името на мајка ми, која што има стоматолошка ординација. И второ, кога веќе истражувањето одело од Окри, може би требало да видат и колку тендери од Министерство добила мајка ми во преку незината стоматолошка ординација. Она што ми е најзагрижувачки факт и она што мислам дека сите треба да не загрижи е моментот дека освен што располагаат со нашите податоци, кои патем јас и не ги кријам, да ми се јаве и да ме праша, јас секогаш ќе ги кажав, овие лица, кажувам лица, бидејќи искрено не знам кој стои за овој текст или инстанци, ги знаат личните податоци, тоа значи матични броеви, адреси и фирми и на семејствата на новинарите, што е нешто што реално не може да се најде само во централниот регистар, потому сметам дека за овој текст стојат други инстанци. Тоа ми ова потврдува и тезата што не е објавен ниту еден документ докажувајќи ги овие тези. Па оттаму предпоставувам дека текстот е диктиран, меѓутоа не е издиктиран доволно добро, со многу грешки, многу неточни информации. Надворот од сето ова, сметам дека станува збор за еден блет и многу анемичен обид на власта преку дневник да испере милионска афера и да се расчисти со новинарите кои се критички настроени. Кога велам критички, тоа не значи автоматски опозициски, бидејќи во случајов ако си за ВМРО, не значи дека си автоматски за СДСМ, а сметам дека секој новинар треба да е критички настроен ко власта. Меѓутоа, очигледно нивната тенденција е да го исчеречат и нив и нивните семејства со цел да се замолчат медиумите во Македонија и да останат само оние кои што ги поддржуваат и ги бодрат таквите како Ивона Талевска или Латас и сличните на нив. Тоа што јас ги сакам животните, ако имам невладина организација за заштита на животните, мене ме прави Ивона Талевска или сум ставена во контекст на Ивона Талевска. Мислам, јас искрено жалам што ја направиле таквата паралела. Точно таа невладина организација си функционира и тука не гледам ништо спорно. Да извадат дека јас сум добила тендер или сум добила пари и сум ги користела за себе наместо животните, да, јас ќе излезам и ќе ја признаам таа грешка, како што требаше да излезе и во Наталевска, меѓутоа такво нешто нема. Продукцијата Eurovision ја формиравме после затворањето на еден телевизија со цел да се обидеме да продолжиме со работа. Искрено, ако ме прашувате мене, не знам што се случува со таа фирма, бејќи не сме соработувале од тогаш. Така што навистина станува збор за еден ефтин спин кој што само ми докажа дека веќе нема начин како да се исперат од своите лаги измислици, па сега се обидуваат да ги префрлат на трети лица кои што навистина делува веќе многу ефтино и сметам дека не пали никај народот, никај новинарската фела. Јас за ова секако ќе барам извинување, мене посебно ме тангираше фактот што увек го инволвира и моето семејство и моите родители кои што целиот живот заработуваат чесно, да ги ставаат во конотација на текстови за милионски тендери и криминали и слично. Така што за ова секако ќе се бара извинување и доколку не го добиеме, ќе следува тужба за навреди за клевата.